Облека од Евровизија, омилената бела гитара, лични предмети и облека на Тоше Проевски утре ќе бидат изложени во Штипскиот дом на култура. Настанот е со почеток од 11 часот, па сите граѓани ќе имаат можност да присуствуваат на изложбата и одблизу да ги видат личните и омилени предмети на Проевски. Караванот е под мотото „Тоше за овој свет“, кој се одбележува јубилејно 20-ти пат по ред. Во организација сме со Спомен куќа Тодор Проевски од Крушево и можам да кажам дека навистина ми е драго што за прв пат ќе бидат изнесени музејските поставки на Тоше Проевски, ќе бидат донесени токму во Штип кај нас. Луѓето, фановите ќе имаат можност да присуствуваат токму на оној голем и прекрасен настан. Е, всушност, за што се работи? Станува збор за караван под мотото „Тоше за овој свет“, бидејќи се одбележува 20 години од постоењето, како Тоше Проевски е нагласен за најмлад амбасадор на УНИЦЕФ, почнувајќи од 2003 и 2004 година, така што годинава и до годинава се бележуваат 20 години како што е нагласен. Симо од Евровизија и со омилената бела гитара на Тоше, за која што ќе имаме и чест да биде утре донесена токму овде, и го започна овој караван. Организаторите во оваа прилика ги повикаа граѓаните да бидат дел од изложбата, на која ќе се представат лични предмети од Тоше Проевски, а настанот ќе биде збогатен и со музичко-уметничка програма.